се наоѓаме во село Звегор, каде што за неколку моменти треба да започне големиот карневал под маски Звегорската сурова. Звегорска сурова, која што секоја година традиционално се одржува на 14. јануари или по стариот јулијански календар, нова година, 1. јануари. Овде во село Звегор денес можат да се сретнат голем број на маски, меѓу кои мечката, невестата и младоженецот, и голем број на војска кои што ја чуваат невестата, да не биде разоткриена се до крајот на карневалот, кога на сред село се откриваат сите маски. Останува да видиме во рано наутро што се случува денес во село Звегор. 3, 4, сурва! Познатата Звегорска сурова. Што е препознатливо за овој карневал под маски? Препознатливо е традицијата. Значи, тука со векови се одржува таа традиција и продолжува. И, значи, актерите, така да ги наречеме суроваскарите, се избираат маски и, значи, нешто најново, да не зборуваме се по клише, најново е, се повеќе се применуваат маски кои се купени маски, што малку до некаде се избегнува од традицијата, ама е добро. Има интересни маски и кој знае маската да ја употреби, значи е супер. Кои се најпрепознатливи маски, еве што секоја година може да се видат на Звегорската сурова? Значи, класични маски, класични улоги, така да кажем, јас тоа го викам театар во живо. Класичните улоги се невестата и младоженецот, мечката и бечкарот, потоа фамилијата на цигани, значи, стари, млади се, значи, тука има суроваскарската војска, значи, беляците кои се вооружени со дрвен меч или кои се вика калачка. Да. И интересно за калачката, значи секаде се вика така и во соседна Бугарија, значи во Сипириска Македонија, оти се удира на калач, значи на плескаво, со плескавиот дел на сабјата. Денеска е 1. јануари. И тоа е честитање на новата година. И затоа сакам јас да ви кажам сурова среќна нова година. Значи со тоа се честите новата година. Друго нешто, кога влегнуват во куќите, домаќините ги пречекуват со топла ракија, некои послужуват, подготвуват маса. Ече азурлите и тапаните денес во Делчевското село Звегор. Невестата и зетот, мечката, белата војска на невестата, попот и циганките и годинава беа дел од маските што со своето значење од куќа на куќа ги истеруваа злите духови од селото, честитајќи им ја новата година на домакините и благословувајќи ја куќата. Значи, мојата маска представува дедо Бог се јави за празникот, сега слезе, да им помогне на граѓаните, да им даде мир и така. И сега здраве на цело, село. Највеќе ја браниме невеста да не откриват и таков адетот. Невеста не сме да биде открина се до крајот на нашата дзеорска церемонија. Каков е адетот? Зошто одите по куките?
да ги изтераме лошите работи от кучите. Затова. Извикуваме Сурва. Що представува вашата маска? Нашата маска представува стара баба и ние имаме должност оваа година да донесуваме среќа и берикет на луѓето от селото. Моята маска представува поп. И кой е твоето лука? Моята е да ги отпасити. Кои са ми грешили на тази дуня и ток. Аз съм се направил циганка и одам с ова бебе, покажете, и детето нема памперс. И тук турат паричка и я и да купам памперс и го преоблечам. Домакините пак домакински со топла ракија, пача и цревник баница ги пречекуваа сурваскарите. Традиција во село Звегор е секое домакинство да ги пречека сурваскарите. Со топла ракија, со сукана баница, што вие сега подготвувате, со што ги пречекате сурваскарите? Ние секоја година месиме прво баница. А пред време спремаме пача. Некој ја вика пихтија, некој ја вика пача. Различно. Кој какво сака, така ја вика. Без пача и без баница не поминуваме никоја година на сурва. Е сега правиме и компир салата. Грееме жешка ракија. И кога дојдат, ги пречекуваме со тие намерници. И така, секоја година това го правиме. Со години. Еве, се спрема и ракијата, сурваскарите за неколку минути ќе пристигнат. Како ќе ги пречекате? Па, точно дека за некоја минута ќе пристигнат, ние брзаме да згрееме ракијата, која дојдат да не чека, да биде готово. Ракијата да биде пачата готова, да биде баницата готова. А традиција е на сурваскар да се сука баницата. Некогаш народо е веал житото на ветер. И на тој ден се сука баница за да дуа ветер, за да може да се одвее житото. Това е стара традиција од старите останало. Некако са комбайни, некош со коњи, па нема веалки, него со лопата се фрла и ветер треба да дуа да се одвее житото. И така, ги спремаме секоја година. Ке нас е това традиционално, сакаме си ја суровата. Сакаме ги сурваскарите, ден си ние, традиција ние. Со што можеме, пречекаме ги. Најбитно да ги топло пречекаме. А пречеко, дали ќе биде со топла ракија или со ладна, меѓутоа ние не сме оставили да нема топла ракија. Па кој сака топла, кој сака ладна. И така. Thank you.
васкарите доаѓаат во секоја куќа, значи што извикуваат кога дојдат пред куќата и зошто сето тоа се работи? Па зашто одат од куќа на куќа? На тој ден куќа не треба да се одмине. А грех е ако некоја куќа се одмине. Тоа е ето традиционално останало од некогаш за да по повод новата година. Нели денеска први јануар. И нова година иде, новата година, старата излази. Сето зло да го искараме од селото, а да ни дојде само позитивно и добро да ни дојде. Да се искараат, како понекогаш, дјаволите, вампирите, народот што е верувал некогаш у тие духовето. И така. Затова се оди од куќа на куќа, ни на куќа се не одминува и ни една куќа нема да не ги пушти сурваскарите. Дори ако се деси да не идат, дори са може да се налутат домаќините. Зашто не са, мисля, зашто са ги одминали, ама не се е десило да се одмине, не се е десило, оди се. Са некоја кој има да не ги пушти, тоа е негов проблем. Со ретко населеното православие, некогаш, и јас потекнувам од тоа поколење, горе од границата, што е било неколку мали, а исклучиво само православни. И они, а и мало е православни и тука во селото. И са, за да не се одминат, како предходно што рекоаме дека ни една куќа православна се не одминува, и тогај не са сакали да ги одминат тие православни, меѓутоа са тука помалку православни били во селото, а повише са били горе тие малите. И така се се организирали, не са смеали од турците, затова не е како сега месото на елончо од фридижер, некогаш е на режен се вика на едно дрво и шилено, па парче по парче се реди и се носи по селото. А тоа на турците им е ометало, дека да носат сланината, свинското месо по селото, и не са смеали. И по тој повод са дења одили и така е наступила суровата и до ден денеска дења да се оди. На крајот во доцните попладневни часови на сред село се раскриваат маските, се дознава долгочуваната невеста и се прави богата трпеза за сите учесници на Звегорската сурова. И годинава карневалот Звегорска сурова беше подржан од Општина Делчево и градоначалникот Дарко Шехтански.